Добро утро и добро дојдовте во најновото издание на Македонија денес. Започнуваме уште една работна седмица заедно со нови сили, верувам, одморени и освежени од викендот кој што беше позади нас. Тука е време секако да го започнеме нашето дружење и во месец септември започнува и новата сезона. Некако со стартот на месец септември започнува се она што е ново, нови почетоци, па така што во денешниот ден имаме многу нови почетоци и за првачињата кои што заминуваат на училиште и започнуваат со едно ново поглавје во нивниот живот. Ние ќе им посакаме многу среќа и успех секако на првачињата, на сите оние кои што денес го започнуваат првиот школски ден и новата учебна година, секако и на родителите, бабите и дедовците да бидат среќни и горди со нивните ученици. Нека биде успешна учебната година за сите кои што денес стартуваат. А ние стартуваме со еден нов концепт на емисијата Македонија денес, малку поскратен од вообичаено, имено од денес ќе траеме се до 10 часот, малку скратена верзија, но во секој случај повторно ќе се потрудиме во рамки на овие 2 часа да бидеме доволно обширни и различни за сите вкусови на сите наши гледачи кои што секој ден и понатаму ќе бидат, се надевам, заедно со нас и со Македонија денес од 8 до 10 часот, повторно заедно со вас секој работен ден, а и понатаму ќе може да не следите на социјалните мрежи, па ете можеби да напишете дали ви се допаѓа тоа што ќе бидеме малку пократки, дали сакате некоја друга промена во рамки на емисијата, гости со говорници кои што би сакале да ги погледнете во нашата емисија. Како што кажав, ние ќе се потрудиме и понатаму да бидеме интересни за вас и да го задржиме вашето внимание. Самиот почеток, како и вообичаено, така ќе биде и од сега понатаму, се подсетуваме и гледаме каква ќе биде временската прогноза. Секогаш тоа е интерес на гледачите, оние кои што имаат можеби некои обврски планови во текот на денешниот, но и наредните денови, да погледнеме каква ќе биде температурата, времето, дали можеби очекуваме некои промени, каков ќе биде почетокот на месец септември. Септември е почетокот на новата учебна година, како што веќе и кажав, и уште еднаш повторувам дека посакувам многу успех и среќа на сите првачиња, но и на оние кои што започнуваат учебната година, да биде оваа година со многу успеси, многу радости и многу успеси на сите полиња на учениците, не само во наставата, туку и надвор од неа во вон наставните активности. Сигурна сум дека ќе бидеме горди на многу наши успеси од учениците кои што ќе можеме да ги споделиме и во нашата емисија. Но како и да е, почетокот на учебната година ќе го започнеме со еден убав поздрав за
сите наши ученици за стартот на учебната година. Секој во свој филм, како што знае да пее Данијел Кајмаковски и Златните славечења, е музичкиот избор за ова утро, како еден навистина голем поздрав за среќен и убав почеток на учебната година. Јас ти викам, ти така само стој, Стоп, мирено! Добро, се тоа добро ти живе! Ти ти не си шеф, ти Стоп врти круг, вчера север, денес југ, што му можат лавини, понесу бавини. Нека спие сонцето, кога грее срцето, сите луѓе срекни се, штом ке почнат песните. Секој го снима својот филм, секој се фали каде бил, секој те гледа на профил, секој има право да ти каже здраво. Секој го снима својот филм, секој се фали каде бил, секој е човек како ти. Сонцето, кога грее срцето, сите луѓе срекни се, штом ке почнат песните. Секој го снима својот филм, секој се фали каде бил, секој те гледа на профил, секој има право да ти каже здраво. Секој го снима својот филм, секој се фали каде. Срекни и насмеани, денеска верувам сите кон училиштето и кон првиот училишен час. А ние го започнуваме нашата овонелна дружба во Македонија денес и тука некаде веќе започнуваме со сите оние редовни содржини кои што се дел од емисијата и понатаму продолжуваме да бидеме физички активни и да ставиме акцент на тоа колку е значено да се најде некој спорт, некоја физичка активност која што барем трипати во текот на неделата ќе ја применувате за да се чувствувате подобро, да бидете здрави, да имате добро здравје и секогаш да бидете подготвени за активностите кои што стојат пред вас. Сигурно дека сите оние кои што се физички активни имаат и повеќе сила да ги издржат работните обврски, а верувам дека и вие ќе најдете време, доколку секако досега можеби тоа не сте го сториле, да започнете со некоја физичка активност. Тука се секогаш нашите пријатели од FitKit, кои што на еден навистина убав начин не мотивираат да размислиме зашто ние можеби досега не сме почнале да вежбаме и дали навистина сега е време со некоја физичка активност да го исполниме нашето слободно време. Ќе видиме што ни понудија денес во однос на изборот на вежби, а на вас останува да ги пронајдете на социјалните мрежи, да го користите хаштагот со кирилична подршка вежбам и да ги споделите и вашите физички активности на социјалните мрежи, а ние секако да го погледнеме тоа како дел од вашата активност и вашето вложување во доброто здравје.
Здраво, јас сум Елена Бубало, вие сте на Fit Kit локација Ultimate Fit Алебра с кисела вода. Денеска заедно вежбаме програма Total Body Workout, за се поопширно се гледаме во сала. We'll be right back.
Верувам дека се разбудивте и веќе сте подготвени за првата наша содржина во студиото, која што секако ќе ја водиме со нашите пријатели од Джан Митрев клиника. Тие се секогаш дел од Македонија денес, наши добри пријатели, и ние имаме навистина одлична соработка со нив, која што во текот и на оваа сезона продолжува, па верувам дека ќе имаме доста интересни теми кои што ќе ги отвориме и на кои што ќе разговараме во рамки на нашата емисија. Денес во студиото ќе разговараме со наши гости токму од Джан Митрев клиника, а темата ќе ја посветиме на Светскиот ден на физиотерапевтите, кој што се одбележува на 8 септември. Секако дека физиотерапијата е значаен сегмент во областа на здравството и рехабилитацијата на пациентите, па токму поради тоа ќе ставиме акцент во однос на тоа што представува физиотерапијата и која е нејзината улога во однос на рехабилитацијата на физио на пациентите. А во однос на оваа тема и секако разговорот кој што го водиме, ќе ни помогнат двајца специјалисти физиотерапевти токму од Джан Митрев клиника. Но огромна е чест и задоволство за прв пат во студиото на Македонија денес ги имаме Виктор Костадинов, добро утро Виктор, и Никодин Велјановски. Добро утро. Специјалисти физиотерапевти, секако дел од клиниката на доктор Джан Митрев. Верувам дека ќе имаме доста интересен разговор и ќе откриеме малку повеќе околу физиотерапијата и нејзината улога во процесот на рехабилитација на пациентите. Па еве за самиот почеток, можеме ли да објасниме, да дадеме една куса дефиниција што представува всушност физиотерапијата? Па, значи, физиотерапијата представува еден вид на третман, да се нарече, каде што се применуваат специјални физички агенци, се применува електротерапија, мануелна терапија, движење на телото, со цел да се третира одреден сегмент на телото и да се подобрат самите движења во организмот, во зглобовите или некоја одредена состојба. Датира многу одамна како терапија, со оглед на тоа дека движењето е приоритет во самиот третман кај пациентите со, во третманот на физиотерапијата. Така да постои ден денес и ефектите се доста значајни и доста брзо може да се видат кај пациентите. Дефинитивно дека значајна е улогата на физиотерапијата во рехабилитацијата на пациентите и веројатно бара многу голем ангажман и работа во однос на физиотерапевтите и посветеност кон пациентите. Виктор, може ли да ни кажете која е всушност улогата, еве накратко врз рехабилитацијата на пациентите? Кога почнува примената на физиотерапијата врз пациентот? Значи, физиотерапијата започнува веднаш по настанатата, да речеме, повреда, ако имаат пациентите. Значи, треба да се направи анамнеза, да се испита како настанала повредата. Значи, најчесто се прави анамнезата со пациентот или со неговата фамилија. И, значи, не така дознаваме, всушност дознаваме за самата повреда и правиме планови, истражување како да се подобри функцијата на пациентот и да се врати во нормален живот. Колку влијае каков ќе биде пристапот на пациентот и неговата соработка со вас физиотерапевтите, дали ќе биде успешна физиотерапијата? Па да бидем искрени, влијае, значи влијањето е обострано. Многу е значајно и самите ние како физиотерапевти на кој начин пристапуваме кон пациентот, за да му се прво укажи значењето и важноста на третманот кој што треба да го добие, но нели нормално е да треба да имаме и позитивен фидбек од страна на пациентот за да сето тоа добие резултати соодветни како што треба. Далеко од тоа дека сме немали искуство и со несоработливи пациенти, но упорноста е на наша страна. Значи, мора да се тоа образложи соодветно за да се даде значењето кое е крајната цел. Кога на еден пациент, да речеме, кој што оперирал колено, му се објаснува соодветно дека на крајот повторно застанува на своји нозе и да речеме дека функционира многу подобро него што било предходно, најверојатно би му било доволна сатисфакција за да прифати да се работува со нас. Да, дефинитивно. Што може да, што односно треба да поседува една личност за да биде успешен физиотерапевт? Веројатно не секој би можел да ја работи оваа работа. Па, како и за секоја професија, така е за ова, нели? Малце нескромно прашање сега, не знам од која страна да би го уфатам одговорот, но знаете како е. Професија како професија, најпрво, како физиотерапевт, како личност, треба да се залибен во тоа што го работиш. Значи, да бидеме искрени, ние вложуваме максимално се од себе, и покрај тоа што вложуваме и физичка енергија, потребно е многу психички да се размислува, да се разложува, да се разлобува тоа што за самата состојба на пациентите, како што каже колегата, значи од почеток од самиот прв контакт со пациентот, земањето на анамнеза, па до формирање на соодветен план
и програма за третман на пациентот за да се добијат крајни совршени резултати. И сигурно дека постојано бара надоградување и оваа ваша професија, Жан Митрев клиника нуди секогаш можност да напредувате и да бидете во тек со новитетите во односи на физиотерапијата. Колку тоа значајно и влие врз сете вас како физиотерапевти да вложувате во себе и да одите напред секако освојувајќи ги сите новитети и допринесувајќи со тоа за подобра рехабилитација пред се на пациентите. Да, значи секогаш мора да се учи, да се напредува, значи со тоа ние овозможуваме и подобра рехабилитација на самите пациенти, значи преку различни курсеви, семинари, работилници што се организираат, нали, цело време сме активни таму и мораме да вложуваме сами во себе за да секако имате добар и позитивен фидбек од пациентите. Да, пациентите. Секогаш е најважно тоа на крај, пациентите задоволни да заминат од клиниката. Тоа е нашата цел. Дефинитивно, во секој случај, еве би сакала сега да поразговараме каде се точно се приминува физиотерапијата, кај кои пациенти пред се има најголемо влијание и најголема улога. Па, доколку зборуваме за нашето искуство во клиниката Жан Митрев, значи физиотерапијата има во сите поли. Се работи веднаш постоперативно кај сите пациенти, значи кога станува збор за кардиохирушки пациенти, ортопедски пациенти, после ортопедски операции, после абдоминални операции, значи буквално на сите полиња. Како што каже колегата, ние имаме контакт уште на самиот прием со пациентот, значи разговараме околу тоа за каков вид на физиотерапија би имало потреба постоперативно, каде што има состојби каде што знаеме дека е неизбежно да се работи можеби подолг период. Но има и состојби каде што пациентите, да речеме, првиот ден после оперативниот третман се отпуштаат дома. Но сепак соработуваме цело време, значи уште буквално првиот постоперативен ден. Првиот постоперативен ден, вие сте на средба со пациентите, да, и секако тука започнува вашата соработка со нив, како што и самите кажавте, мора да има упорности од ваша страна и од страна на пациентот. Да. Колку пациенти дневно може да обслужите? Дали доволен е тимот на физиотерапевти во клиниката на доктор Жан Митрев, затоа што ете сведоци сме дека секојдневно се зголемува бројот на пациенти и довербата на пациентите кои што ја бараат, го бараат својот третман токму таму? Па да, значи секојдневно имаме различен број на пациенти, зависи од тоа каков програм имаме, колку операции. Значи најчесто физикалната терапија започнува првиот постоперативен ден, кај пример кај кардиохирушките пациенти. Првиот постоперативен ден почнуваме со рани мобилизации, станување на пациентите, или само на кревет додека да се ослободат од дренажите кои што имаат и веќе и вториот ден почнуваме со мобилизација, односно со станување, кратки мобилизации во ходник, седење на столови, добиваат вибромасажи, инхалации и вежби со потикнувачки спирометар, кој што има многу важна улога. Во нивната рехабилитација, значи, цело време ги едуцираме дека треба да ја заштитуваат гранната коска, бидејќи гранната коска се сече за време на операција и мора да бидат внимателни и пациентите и ние. Значи секојдневно ги едуцираме како различен, да се грижат сигурно, сами за себе. Различен пристап кон секој различен пациент и во однос на кој оперативен третман бил подложен. Да, кај секој пациент различен. Да. Имате ли можеби одреден пристап и начин кај различни пациенти? Дали вие како физиотерапевти работите само со еден вид на пациенти или пак распространете се низ целата клиника онаму каде што секако има потреба? Па нас нема на секаде во клиниката. Значи буквално на сите одели од приемно одделение па се до отпуст на пациентите. Вие сте оние последни веројатно со кои што се испраќаат пациентите. Па најчесто да. Зависно од видот на операција, од самиот третман на пациентот, различен и пристапот, односно видот на физиотерапија кој што го добива пациентот. Да речеме, при физиотерапија кај кардиохирушки пациенти, најважно е при самите мобилизации, станување од кревет или седнување, да се внимава на граната коска, нели? Затоа што самиот оперативен третман опфаќа сечење на стерномот, односно граната коска, што не е исто при операција, да речеме, на колки или колено. Значи, зависно од самата состојба, од оперативниот третман, различен е пристапот во поглед на тоа на што би внимавале или како би постапиле при мобилизација на пациентот и слично.
Да. Ние сега ќе ги отвориме телефонските линии за гледачите кои што можеби имаат прашање поврзано со физиотерапијата во клиниката на доктор Жан Митрев. Денеска секако имате можност да ги добиете одговорите токму од специјалистите физиотерапевти кои што се дел од клиниката на доктор Жан Митрев, Виктор Костадинов и Никодин Велјановски, тука во нашето студио ова утро на тема физиотерапија и улогата на физиотерапијата врз рехабилитацијата на пациентите. Колку време е потребно за да се погледнат и да се добијат првичните ефекти од физиотерапијата? Па, тука станува веќе збор за индивидуалност. Значи, кај секој пациент тоа е различно. По поглед на оперирани пациенти, да збориме постоперативната рехабилитација, конкретно во нашата клиника, резултатите се многу брзо видливи, особено кога станува збор при третман со респираторна физиотерапија, да речеме тоа што ни е приоритет во областта на кардиохирушките пациенти. Буквално, после првата мобилизација, после првиот третман, пациентот е значително подобар. Во 99% од случаите имаме значително подобрување во самата состојба и во заситеността на периферна крвстокислора, што не е наша цел да се подобри постоперативно, па и дори и при мобилизациите. Значи, првиот третман дава доста добри резултати. Е многу значено на време да се започне со физиотерапија. Да. Што по завршувањето и напуштањето на болницата? Дали повторно треба да знаат пациентите одреден вид, може би, на вежби и начини како да продолжат во периодот кога веќе се дома со подобрување на својата здравствена состојба? Значи, при отпуст на пациенти, ние најчесто се, нали, среќаваме со нив, ги едуцираме и нив, и нивната фамилија, луѓето кои што живеат со нив, нали, тие најмногу ќе помагаат дома. Значи, ги едуцираме околу, најчесто околу позициите во кревет, како да спијат, како да стануваат од кревет, како да се штитат гранната коска. Значи, тоа е многу важно. И колку време, нели, како да се мобилизираат, колку време ќе смеат да шетат во текот на денот, колку време да бидат активни. Дали најчесто се послушни пациентите и ги слушаат вашите препораки? Да, најчесто не слушаат, да. Физиотерапијата секако мора да биде стручно применувана, што доколку нестручно се прават одредени терапии, пациентите превземаат нешто на свој ризик. Па, за жал, секаде има така наречени терапевти кои што даваат третмани кои што не се од стручна област и не се правилно спроведени. Како што споменавте и вие, ризикот е од страната на пациентот. Најпрво, значи пациентот секако одлучува кај ќе оди, кај кого ќе го спроведе третманот кој што му е потребен. Но би ги советувал да избираат правилно, затоа што не соодветно едуциран терапевт, ако може да се нарече, води кон многу негативни резултати на крај на самиот третман, па и пациенти кои што после некој време остануваат залегнати во постела и на некој начин беспомошни, доколку после тоа дојдат до соодветни терапевти, едуцирани, високо образовани физиотерапевти, веќе друга сликата, кога пациентот ќе го започне да го работите после 2 месеци, кога се изгубиле големи шанси за брз напредок, а не исто кога ќе почнете после вториот ден. Да, дефинитивно, значи, еден совет за сите оние кои што сакаат навремено и на еден, навистина, прав начин да ги решат постоперативните проблеми кои што ги имаат, да се обратат кон стручен физиотерапевт. Жан Митрев клиника внимава секогаш на тоа, како што кажав ми пред малку, тука се едукациите, обуките, семинарите, конгреси, сето она што дополнително надоградува вашата професија и во чекор со новитетите во однос на физиотерапијата. Што е најново во однос на физиотерапијата? Може ли нешто да ни споделите некоја искуство? Па да, значи нашиот тим најпрво број 7 физиотерапевти кои што се сите високообразовани и стручни лица. Благодарение и на нашата клиника, едукацијата нонстоп континуирано оди напред. Ги пратиме сите трендови во физиотерапијата, напредокот е доста голем и резултатите кај пациентите. Последно нешто околу кое што се разговара и кое што ни е цел да го примениме е новитет во третмана на уринарната инконтиненција, кој што најверојатно ќе биде во соработка со урогинеколозите кои што ги има во нашата клиника, станува збор за специјален апарат кој што делува точно врз мускулите на крвеличното дно. Е сега, позитивно е тоа што самата метода е неинвазивна, значи буквално пациентот седи на фотеља, најудобно што може, буквално доста удобна фотеља, кој што ние имаме испробано. Како пред телевизор. Па буквално како пред телевизор и се добиваат доста добри резултати.
тоа е нешто што кое што се стремиме на за најбрз можен рок да го добиеме. Тоа досега не е применувано кај нас во па во нашата држава се уште го нема. Да, но секогаш во чекор со светските новитети и трендови се трудите третмана да го добијат и пациентите на Жан Митрев клиника. Виктор, веројатно дека е предизвик за млад физиотерапевт да ги има сите овие новитети, единствени да бидете во републикава каде што ќе може да ги дадете тие третмани. Колку вам ви значи тоа што сте дел од клиниката на доктор Жан Митрев, како еден навистина млад и стручен тим? Да, значи извинете. Значи, за млад физиотерапевт е многу важно, нели, каде ќе работи. Са, моето прво искуство беше таму, навистина беше добро од почеток, како млад физиотерапевт. Добро бевме прифатени, добро едуцирани. Значи, поминавме ни сите едукацијски школи таму, што ги имаме во нашата клиника. И така да не знаете за нешто полошо, односно во секој случај вие сте дошле баш на најдоброто. Првото искуство, да, беше најдобро во нашата држава, така да е добро за почеток да поминеш низ. Да, сатисфакција за сите вас е секако испраќањето на пациентите и нивната добра состојба при напуштањето на клиниката. Колку успевате те во тој период на работа на рехабилитација на пациентите да се сближите со нив и едноставно на некој ваш својствен начин да ги опуштите и да дадете позитивна мисла дека се може да се надмине доколку се слушаат и се следат советите и препораките? Па да, значи не сме речиси секојдневно со пациентите. Најчесто пациентите знаат да лежат кај нас и по една недела, така. Повеќе ве паметат вас отколку докторите кои што ги оперирале. Да. Бидејќи ние сме секојдневно со нив и правиме масажи кои што ги обжават. А значи секојдневно, нели, сме со пациентите. А и нормално дека ќе се сближиш сега. А ти стануваат како дел од секојдневието и ние на нив и тие на нас. Да, имате благодарна работа во секој случај. Веројатно сите после операција се со одредени трауми, како понатаму ќе продолжат. Во ваши раце е нивната понатамошна добра состојба. Па да, травмата е голема. Колку психички, толку и физички самиот организам што има истрпено било каков оперативен зафат, многу е важно да им се влее доверба дека се во сигурни раце. Затоа што почнувајќи од себе, јас не би сакал да станам сигурно првиот постоперативен ден и ја правам многу работи тие што ние ги бараме од самите пациенти, но тоа е тешко се додека не пробаме со пациентот, а после тоа пациентите и сами бараат. Значи, многу е значено да се влее доверба дека сето тоа што ќе го спроведеме ќе биде најбезболно, а резултатите се огромни. Како е да се работи со деца? Дали тие можеби на полесен и поедноставен начин ја прифаќаат физиотерапијата или пак таму е малку потешко? Па индивидуално е. Значи, многу е значено прво нашиот пристап на родителот кој што е покрај детето, да му се објасни да се тоа потенцира како би го правеле, но сепак се избира пат кој што е помалце травматизиран за самиот пациент, нели? Сега сепак станува збор за деца и и самите терапевски дози не се исти како за повозрасни пациенти, доколку да речеме со повозрасен пациент работиме три пати во денот, ќе гледаме кај децата тоа да се спроведе еднаш до два пати, но да биде сепак со прифатено од двете страни и да има добри резултати. Да, во секој случај индивидуално со секој пациент во зависност и од неговата подготвеност, состојбата во која што се наоѓа после оперативниот третман и волјата која што имаш за што побрзо да ја напушти клиниката и секако да замине на домашно лекување, каде што и понатаму секако ќе ги следи советите и препораките од физиотерапевтите. Рековме дека 8 септември се одбележува светскиот ден на физиотерапевтите. Од кога е ова вака како можеби ден кога се одбележува токму вашата работа, се применува секако и кај нас, а се одбележува и во клиниката на доктор Жан Митрев? Па, светскиот ден на физиотерапевтите се слави поточно од 8 септември 1996 година, тоа што донесена одлуката на Светската конфедерација за физиотерапија. А самата конфедерација е основана на 8 септември, но 1951. Така што во 96 година е донесена одлука за да се прославува тој празник, а наша чест и задоволство е да се пофалиме дека сме единствени во светот кој што го славиме покрај празникот на физиотерапевтите и празникот нели на независноста на нашата држава. Но никогаш не го заборавате денот на физиотерапевтите и паралелно секако имате ангажмани па, сега, околу тоа. Да, и сега во овој случај имаме и две војдна да си проснуваме заедно. А ова година во организација на Македонското физиотерапевско здружение ќе се прослави на 7 септември. Значи ќе одбележиме денот затоа што 8 септември е во сабота и е викенд. Настанот е организиран по ЕУ инфоцентарот во Скопје со почеток од 11 часот. Имаме поканато доста гости,
Значи, гостин ќе биде доктор Венко Филипче, министерот за здравство, пациенти од ретки болести кои што ќе излезат и ќе разговараме околу пристапот до физиотерапевтите, нивната патот до физиотерапевтот, колку е лесен, дали е тежок и слично, за да се решат доста одредени проблеми кои ги имаат. Да, тука ќе бидат присутни физиотерапевти од целата република кои што ќе сакаат да го одбележат токму овој ден и да има таа средба како со министерот, така и со Сдруженијето на ретки болести. Така, да, па настанот е од отворен карактер, така да би ги поканил сите колеги физиотерапевти кои што се заинтересирани слободно да дојдат, би било во корист на сите, нели, да се сретнеме и да поразговараме околу многу работи. Да, и да се разменат некои искуства кои што веројатно се добредојдени за секој еден физиотерапевт. Македонското физиотерапевско сдружение како функционира, има ли доволен број на членови, вие сте дел од него? Па да, функционираме одлично, веќе имаме година и неколку месеци од нашето постоење како сдружение. Јас сум подпредседател на сдружението, така да активност имаме буквално во текот на целата година. Се организираат конференции, семинари, курсеви за континуирана едукација на нашите колеги физиотерапевти. И мислам дека негде до крај на годината имаме уште околу 4 доста добри настани кои што би ги поканил колегите да ги посетат, би било во нивна корист. Зошто сметавте дека е потребно да се направи едно вакво здружение каде што ќе се соберат физиотерапевтите? Па ние сме трета опција во Република Македонија како здружение. Целта беше да на крај сите се најдеме на едно место. Убаво е да се има здружениот тој карактер, да се собереме сите физиотерапевти колеги, да се разменат мислењата, да се избориме за нашите права. Значи, најзначајниот пат е да се избориме за нашите права и за самостојна физиотерапевска дејност во Република Македонија. Да, а секако, вие сте во позиција да сте дел од клиниката на доктор Жан Митрев, каде што секогаш ви се овозможени услови да бидете во чекор со новитетите, како што кажавме. Виктор, веројатно дека за тебе представува, како што кажавме, предизвик да се работи во клиниката на доктор Жан Митрев. Тоа твое прво искуство, како го споделуваш со останатите колеги? Дали си ти дел од здружението, дел од можеби некоја ваква група каде што го разменуваш искуството кое што го добиваш токму таму? Да, да, значи јас сум активен член во Македонското физиотерапевско здружение, нормално, тоа дека посетуваме различни семинари, се дружиме со колегите, се ги споделуваме нашите искуства. Каков пристап имате ве кон вас по возрастните колеги физиотерапевти, сепак различни генерации, различни школи и вие сте во чекор секако со сето она што се случува, но искуството можеме да кажеме дека секогаш е на страна на повозрастните, колку и да имаме нели на страна нови едукации и нови обуки. Па да, нормално, нашите постари колеги цело време не едуцираат, а не организираат како не обучуваат, или имаат поголемо искуство од нас, така да мораме да ги слушаме. Да, и да се почитуваат. Колку се тие дел од здружението? Дали сакаат тие да бидат дел од Македонското здружение на физиотерапевти? Па, сакаат. Да, имаме доста повозрастни колеги кои што се наши членови и да бидам искрен, се доста активни. Значи, ги пратат сите наши настани и се гледат дека желбата за едукација секогаш тука и дека е уште поголема. Значи, буквално се присутни на секој наш настан. Да, така ќе биде веројатно и ќе повториме на сите оние кои што се заинтересирани, а се дел од областа на физиотерапијата. На 7 септември со почеток во 11 часот во ЕУ инфоцентарот ќе се одржи, односно ќе се одбележи светскиот ден на физиотерапевтите, каде што ќе биде присутен и министерот за здравство доктор Венко Филипче, како и многу други гости кои што на еден навистина убав начин ќе се одбележи, а можеби тука ќе се постават и нови цели и за здружението, што е она следно кое што вие како здружение го планирате за физиотерапевтите во Македонија? Па, моменталната цел која што сакаме да исполниме, се надеваме дека ќе успееме со текот на времето, значи ништо не оди така лесно и брзо, е да се осамостоиме како физиотерапевти и како дејност. Значи да може да функционираме независно и самостојно, за да самите пациенти имаат полесен пристап до нас и на законски начин добиат соодветни третмани кои што им се во многу ситуации неизбежни и многу потребни. Да. Јас се надевам дека ќе имаме можност токму и за оваа тема и во некое следно издание да се видиме и да поразговараме за вашата позиција и состојбата на физиотерапевтите. Оно што сега ме интересира во односот на рехабилитацијата на пациентите. Каква е соработката помеѓу физиотерапевтот и докторот, хирургот кој што има извршено операцијата? Па, во нашата клиника, значи, соработката е на ниво. Буквално, заедно со лекарите се мини утринска визита, се поминава покрај сите пациенти и се договараме околу самиот третман на пациентот. Значи, нормално е да лекарот ја знае соодветно состојбата на пациентот, послеоперативно во која состојба е самата операција,
и да се направи план за понатамошна рехабилитација, кој што го спроведуваме, нели, го изработуваме, го спроведуваме ние, но по нивни насоки. Да речеме конкретно, после ортопедски операции се мине со лекар ортопедски хирург во нашата клиника, се договараме колку пациентот кога би смеел да стане постоперативно, кое е дозирањето за обтоварување на самата нога, колку би била флексијата во зглобот кој што оперирани слично. Значи сепак тука е тој момент е неизбежен, значи мора да има таа соработка за успешна рехабилитација кај пациентите. Дефинитивно дека мора да има соработка во секое поле, тука се и целиот медицински персонал кој што работи и помага во однос на третманите на пациентите. Сигурно дека од операција до операција има разлики, имаме како што и сами знаеме многу потешки оперативни зафати, потешки пациенти, потешки дијагнози. Па каде е најтешко да се применува физиотерапијата според тебе, Виктор, во ова досегашно твое искуство, кај кои пациенти е најмакотрпна работата? Па, мислам дека најтешки пациенти нормално се наоѓаат на интензивна нега, постоперативно. Имаме пациенти кои што лежат подолго време, значи со нив посветуваме најголемо внимание, правиме секаков вид на вежби, користиме електротерапија. Значи, мислам дека таму се, нали, најмногу акцент се дава на нашата работа таму. Таму е предизвикот за еден физиотерапевт. Таму е предизвикот за еден физиотерапевт и таму можеш најмногу да научиш, да ги видиш сите состојби на пациентите и... Да, дефинитивно дека тука веројатно и психолошката состојба на пациентот е многу потешка во однос на останатите, па дополнителна работа и предизвик токму за вас. Па да, значи пациентите поминуваат секако низ тежок период постоперативно. Значи психолошкиот момент е многу важен, од тука произлегува и тоа да ние пристапиме на најлесен начин за да се дојде до саканиот резултат. Во нашата клиника секако има и психолошка служба која што работи секојдневно со пациентите, уште од самиот прием па се до отпуст, па и во тој меѓупериод се имаат соработка со нив, се гледаат често и разговараат околу состојбата. Па ова страна имаме соработка да им објаснат и самите психолози колку е значењето на постоперативната рехабилитација за да се добијат резултатите и да се одат побрзо дома. Да, дефинитивно тоа е она што секој го посакува кога ќе дојде да го подобри своето здравје. Јас навистина сум благодарна што ова утро бевте тука и што го најавивте и одбележувањето на светскиот ден на физиотерапевтите. Сигурно сум дека веќе пациентите во очекуваат во клиниката на доктор Жан Митрев. Неуморно работите и неуморно сте посветени кон поединечно секој еден пациент кој што се наоѓа токму таму на рехабилитација. Благодарни сме и ние на поканата. Задоволството е огромно. Се надеваме дека ќе имаме уште многу прилики да се дружиме и да се гледаме и да разговараме околу овие теми. Секако ви стоиме на располагање се за во полето на физиотерапијата и рехабилитацијата на пациентите. Да, физиотерапијата се применува веројатно можеби и кај оние кои што нема такви посериозни зафати, па и за самиот крај што би препорачале за сите оние кои што сакаат да го зачуваат своето здравје. Ние го започнавме разговорот со физичка активност, колку таа е значајна во односот на доброто здравје според вас како физиотерапевти. Значи физиотерапијата влијае буквално врз целата состојба на организмот. Мотото на Светската конфедерација за физиотерапија ова година е физиотерапија и менталното здравје, значи што пренесува порака дека физиотерапијата делува врз самото ментално здравје на луѓето и на пациентите. Физичката активност е неизбежна, затоа што да почнеме сами од себе со 10 минути пешачење веќе се чувствуваме многу подобро него со 10 минути седење во кревет и размислување на многу работи. Не мора една личност да се чувствува болна или да има некакви проблеми за да побара физиотерапевт. Значи, физиотерапевтот не го бараме само доколку имаме некаков здравствен проблем, туку едноставно нека побараат совет, нека побараат мислење, барем тоа е бесплатно. Или да спречите појава на некој здравствен проблем. Точно, значи, буквално да се седне да се разговара бесплатно и организмот ќе биде многу благодарен за тоа. Секогаш треба да најдеме време за физичка активност и посветување на нашата здравје. Јас ви благодарам и ви посакувам многу успешна работа. Среќен светски ден на физиотерапевтите и исполнување на сите ваши барања кои што ги имате и замисли во однос на позицијата на физиотерапевтите во Македонија. Ви благодарам за гостувањето. Благодарим уште еднаш. Драги гледачи, тоа беше нашата прва утринска тема со која што беа наши гости, пријателите од доктор Жан Митрев клиника. Ова утро се дружевме со Никодин Велјановски, специјалист физиотерапевт, и Виктор Костадинов од Жан Митрев клиника. Тие се секогаш дел од тимот на доктор Жан Митрев кој што овозможува пациентите на еден навистина добар начин да го поминат постоперативниот дел токму во оваа клиника и на убав начин да ја напуштат клиниката во добро здравје, но секогаш како што кажа тие, треба да внимаваме на нашето здравје и
без оглед на тоа дали се наоѓаме во некоја потешка здравствена состојба. Ви благодарам за вниманието во овој прв дел од разговорот. Се гледаме по вестите во 9 часот повторно во студиото на Македонија денес. Дојде тивко на прозорец моли, што среќа ми да оној лет што ти покажал тој, па на мет ми замириса се звезден прав сронија звездите. А сонот е сон, ама животот има своите. Ако срце то не најде лет, а за срце во некој си ти, мои утра и ноки дни. Ако ти заминеш, една звезда по тебе ке изгаси. Ако ти исчезнеш, барем однеси се што сме и troška ljuboda ostane, srce večno ke poluva za tebe. Една љубов ми раскажа сон, раскажи ја па, ти во срце има свој дом. Тоа знаеш што се си му ти, мои јутра и ноки дни. Ако ти заминеш, една звезда по тебе ке изгасне. Ако ти исчезнеш, барем однеси се што сме имале. Крошка љубовта остане, срце вечно ке полува за тебе. Се собраа момци и девојка и направија одлична емисија. Хајде бе, дај малце газ. За теми што ги мачат младите. А ке ги мачат додека не устарат, ако не прозборат за тоа. Деница, дали читаш стрипови? Дали ти речам дека читам стрипови? Ми личиш на бот.
Затоа, за подобра држава, крена глас во форма на крик. Да бидеме реални, во нашата држава постои повеќе разбирање за промаја отколку за ментално здравје. Секоја среда, во 17:45, гледајте Крик. For me, you know, this television show and brand for us, we thrive in that purpose, knowing that we would like people's lives to be better. My wife and I created the show, and every day we wake up, we say, you know what, we're going to make at least one person's life better today. And that juices up every single day. We wake up, we jump out of bed. And that, knowing your purpose, adds years to your life. Доктор Нанди во 17:45. Мишко оди на гости кај соговорник кој прошетал секаде. Од Джевджелије до Нове Горице, свако село сам обишувал. Горан Милич има многу што да каже на разни теми. Како гледа на југословиските работи? Тада су све нации Југослави навијале за македонски обставак. Ми смо македонци, то је било окей. Ако би неко ишо, ми смо Срби или ми смо Хрвати, то није било окей. За новинарската професија. Је ли их има више од 100 који могу граничани дојдеја? Да. Свакој телевизија 2-3 звезде, 3-4 главна уредника, ти могу. Ал док дојдеште од 100. Како ја добил првата работа? И мене мајка сјеќа оне конкурси из новина. И шалје их у моје име. Ти си у твоје молби написао да очеш бит генерални директор. Ја то напишао, он каже, дечко, примљен си, одма настава. За компромисите кои морал да ги направи. Али се мораш ош ишо. Па реко, колко? За Грција. Они имају тај приступ. Сви смо ми Грци. Не пропуштајте го. Патот до успехот со Горан Милич. Има што да се чуе. Нема човек кој не сака да го прошета светот, но многу малку луѓе можат да си го дозволат тоа. Овој човек ни го носи светот на дланка. Места кои секогаш сте сакале да ги видите. Репортажи кои се рај за очи. Уживајте во летото со светот на дланка. Сабота и недела во 19:15. Понуда долази из Немачки. Стамали, како ќеш сваки дан да путуеш? Но си смотан. Треба неко да те негуј. Не скува супит. Те те сачекај да те загрли, те се уморан вратиш после. Некако те много воли. Некако ко ме највише воли. Ко те највише воли. Води, мали. Прав си. Да видимо шта ќемо са Роси. Ајмо, бекен, ајмо, бекен! Ајмо, Джоковичу, игре мало тај бекен! Чеш моќи без мене? Ако упаднем у кому, ја ќу отрчати до комшије. Мама, добио сам папир, идем за Немачку. Во вторник, мамини синови. Во 17:45. Мама! Хероите се луѓе кои ги поседуваат моќта на знаењето, на волјата, на талентот, моќта на срцето. Доживејте ја моќта на добриот сон и заштедете уште веднаш 20% попуст на сите Дормео душеци. Побрзајте, количините се ограничени. For me, you know, this television show and brand for us, we thrive in that purpose, knowing that we would like people's lives to be better. My wife and I created the show, and every day we wake up, we say, you know what, we're going to make at least one person's life better today. And that juices up every single day. We wake up, we jump out of bed. And that, knowing your purpose, adds years to your life. Доктор Нанди во 17:45. Здраво.
Здраво, драги гледачи! Јас сум само една од добрите бактерии во Диасто пробија. Соодветен при патувања, употреба на антибиотици, при диарија и надуеност. Диасто пробија за вашите стомачни тегоби од алкалоид. Пред употреба внимателно да се прочита упатството, за индикациите, ризикот од употребата и за несаканите дејства на граничниот производ, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Авалон продукција ви представува супер ексклузивен концерт на една од најхаризматичните појави во историјата на рок-н-ролот. Брајан Фери во Скопје. 9 септември, Македонска филхармонија. Билетите се во продажба онлайн преку avalon.mk, продажната мрежа на Купи карти за се, Југотон и билетарата на Македонска филхармонија. The King of Cool, Брајан Фери, ги носи своите најголеми хитови и хитовите од Roxy Music во Скопје. Avalon Production. Време е за вашата омилена наградна игра. 300 дена, 300 телевизори, секој ден по еден. Плюс велосипеди, микробранови, промосмукалки и многу други награди. На здравје кафе. Со Елит кафе.